Од самиот заклучок на ревизорскиот извештај може да забележите дека заклучокот е негативен, односно преземените мерки и активности за заштита на родово базирано насилство и семејно насилство од страна на државата не се доволно ефикасни и затоа треба да се преземат дополнителни мерки за зголемување на нивната ефикасност. Во Националната стратегија за заштита на семејното насилство и родово базирано насилство за периодот 2028-2023 година, од вкупно предвидени 52 активности, може да забележите дека 48% се имплементирани, 32% се неимплементирана и 18% се делумно имплементирани. Што тоа укажува? Тоа укажува дека имаме предизвици во делот на доволно квалитетни човечки ресурси во центрите за социјална работа, имаме предизвици во делот на инволвирање на невладините организации, имаме предизвици во делот на обезбедување на доволно засолниште за згрижување на жртвите од семејно насилство и родово базирано насилство, како и во делот на предизвици во делот на бројот на засолниште.